Почитувани граѓани, денеска полициските службеници од Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Единица за недозволена трговија со дрога, во соработка и целосна координација со Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, Јавното обвинителство на Турција, царинските служби од Република Северна Македонија и Турција, како и СЕЛЕК, Центарот за спроведување на законите на Југоисточна Европа, реализира меѓународна полициска акција во која се запленети 1 тон прекурзори за добивање на амфетамински тип на стимуланси, класифициран во прва категорија на националната листа на прекурзори. Прекурзорот бил набавен од страна на македонски државјани од лица од Кина, кој преку Турција пристигнал во Северна Македонија со крајна дестинација во земји на Европската Унија, со цел понатамошно производство на синтетичка дрога, амфетамин и метамфетамин. Првичната проценка е дека од набавената количина на прекурзорот требало да биде произведен амфетамин со вредност од над 50 милиони евра. Во акцијата се лишени од слобода две лица, како дел од меѓународна организирана криминална група, а Министерството за внатрешни работи превзема и други мерки и активности и за приведување и на други лица кои што се дел од оваа акција. Оваа акција имаше уште еднаш за цел да демонстрира посветеност на раководството на Министерството за внатрешни работи за сузбивање на нелегалната трговија со дрога и на тој начин да покажеме цврста и ефикасна борба против криминалот и корупцијата. Сакам да истакнам дека бележиме одлични резултати во изминатиот период, а во наредниот период и интензитетот и посветеноста ќе бидат уште поголеми. Сакам да се заблагодарам на тимот на колеги од Министерството за внатрешни работи, од Одделот за спречување на организиран и сериозен криминал, заедно со комуникацијата, координацијата со Царинската управа, со ТАФ аеродромот и со сите кои што беа вклучени за оваа исклучително успешна акција, која што покажува дека интегритетот, кредибилитетот, ефикасноста се зголемува на едно сериозно ниво и Република Северна Македонија со ова станува кредибилен партнер во борбата против недозволената трговија со дрога.